Кипар. Секој има право да одлучи во каква Македонија сака да живее. Изборот кој сега го правиме слобода, сакаме просперитет, ја сакаме и днината назад. На сите од понежниот полдин го честитаме меѓународниот ден на жената, празникот 8 март. Или да се свртиме кон изборите, да покажеме дека можеме од лев да стартуваме во петта брзина, затоа што гледаме дека ВМРО ДПМН на чело со Никола Груевски оди во надолнина. Со кое што сакавме да докажеме дека сме спремни за било што да се случува во Република Македонија.